Иако предупредувавме време наназад за финансиските дубиози во здравството, крахот се случи. ВМРО ДПМН за се се интересира само не за јавното здравство. 15 милиони евра долг на болниците се директно на грбот на пациентите и вработените. Здравствениот систем се распаѓа, велат од СДСМ. Денес на здравствените работници им се предлага кратење на платата. Имаме незадоволни матични лекари со намалување на нивната капитација, незадоволни стоматолози и комплетен хаос во фармацијата. Тоа е денес реалното јавно здравство во Република Македонија. Најголеми губитници од ваквиот однос се пациентите во Република Македонија, кои се жртви на промашените и абсурдни реформи на владата. Болничките средства се штеделе на грбот на пациентот кој во редовниот недостаток на лекови санитетски помагала сами си плаќаат, велат од партијата и додаваат дека долгот од над 700.000 евра битолската болница не ја одвојува од другите. Директорите на болницата воведеа нов начин на функционирање во смени што се одрази на квалитетот и квантитетот на застранените услуги. Ваквиот начин на организација не придонесе за намалување на долговите. Напротив, тој во клиничката болница е се поголем и поголем. Лошото менаџирање и несоодветниот третман кон вработените доведе до поднесување на тужба од страна на повеќе од 80 клинички лекари заради остварување на своите права. Дека е очајна состојбата во клиничка потврдувал синокешниот случај кога околу 3 часот и 30 минути по полнок снемало електрична енергија пошто се очекувало осветлување од собственото напојување. Не се случило, велат од СДСМ. За среќа, велат, во моментот немало хирушка интервенција. Во моментот кога немало струја во родилната сала, благодарение на искуството на персоналот, се породи здраво девојче. Целиот дежурен персонал породувањето го извршило со помош на осветлувањето на собствените мобилни телефони. Зошто не се вклучи собственото напојување? Што ако се врше оперативни хирушки зафати? И дали вака изгледа фаленото здравство на Груевски, прашува опозицијата? Велат, ова е доволно менаџерскиот тим да си поднесе оставка, а премиерот јавно да каже дали спомениците или живите луѓе се побитни, велат од СДСМ.